Првоаприлското празнување учениците од Основното училиште „Крсте Петков Мисирков“ од населбата Оризари го започнаа од дворот на училиштето, за да потоа прошетаат покрај кеот на Оризарска река, следени од љубопитните родители и најблиски на учениците. Учениците од одделенска настава се организираа со костими, значи сите се маскирани и дефилето кое што ќе го направат е во Оризари. Јас се викам Антонио Иванов, као боец. Мислам дека овој ден ќе биде најинтересен. Во Самовила. И учениците од подрачното училиште „Моша Пијаде“ во село Грдовци, пред училиштето во маски и со бројни љубопитни погледи, го одбележаа 1 април, денот на шегата. Јунаците од цртаните филмови од сериите на телевизиските екрани, принцови, принцези, беа дел од јунаците под маски на учениците од Грдовци. Се собравме тука заедно со вас да го обележиме овој ден со забава, смеа, со шега, а се разбира и да ги проследиме денешниве прекрасни маски кои што ги подготвија нашите мајки по иницијатива на нашите наставнички. Тука ќе ги видите омилените ликови од цртаните филмови, ликови од нашите бајки, филмовите и од секојдневието. Во одбележувањето на 1 април, денот на шегата, се вклучија учениците од подрачното училиште во селото Тркање. На спортскиот терен во училиштето, маскирани, тие продефилираа пред своите најблиски роднини и пријатели, покажувајќи дека и на ваков детски начин со маски може да се одбележи 1 април.